Ребалансот на буџетот итно да се најде на пленарна седница во Собранието бара бизнисот. Од него зависи државната помош за компаниите погодени од ковид-кризата. Во време кога нема нови договори или повремено има работа, компаниите бараат да се реализира најавената мерка за субвенција на платите за месеците октомври, ноември и декември. Најавата за оваа мерка ги запре отпуштањата, но без државна помош висат работните места на околу 15.000 работници од најпогодените сектори од ковид-кризата. Компаниите чекаат да се донесат мерките за да одлучат што ќе прават. Ако се донесат мерки, тие ќе имаат можност да ги задржат работници. Ако нема мерки, а има големи последици од короната, тогаш сигурно ќе се одлучат да ги напуштат работници. Според економистите, предходниот сет владини мерки придонесе да нема намалување на платите, посебно во кожарството и текстилството. Но ако потрае ковид кризата, компаниите ќе мора да се прилагодат на новите услови, а државата да ги намали нефункционалните трошења. За компаниите, сепак уште поголем проблем ќе биде освојувањето на пазарите поради тоа што пандемијата ги смени потрошувачките навики. Сега се сите ориентирани кон храна, здравствени услуги, образовни услуги, домување, сметките, тоа што го кажуваме добро, и лекови. Се таа потрошувачка по инерција, знаеме економистите, дека ќе се задржи во посткризниот период, зашто луѓето ќе гледаат што ќе се случи во иднина, ќе штедат пари, нема да трошат тоа што не е нужно. Текстилот е тука некаде. Нема да се луксузираме со многу нови набавки, ќе ги штедиме парите за да задржиме некаква издржливост во иднина додека не се осигураме дека пандемијата поминала. Статистиката на Агенцијата за вработување вели дека од 11 март до крајот на септември годинава без работа останале 14.818 граѓани. Тоа значи дека поради пандемијата само во предходниот месец бројот на оние што останале без работа се зголемил за над 2000 лица. Министерката за труд и социјала пред неколку дена најави дека оние што сега ќе добијат отказ, ќе добиваат 150 евра во период од неколку месеци. Парите се обезбедени од Светска банка, а проекциите се дека државата ќе може да поддржи бројка од 45.000 граѓани.